Здраво на сите, осми аз Дмитри Мастер и ова е как ще гледат по наслот, ке снимаме Brawl Stars и ова одавна го нямам снимано, мислам дека имам една епизода и тоа е толкова стар сериал, шо не знам никога го снимав, може би пред една година, нямам поима и не е ни важно. Значи во ова видео снимаме Brawl Stars, значи почнуваме од епизода 1 и ке одиме не знам докаде. Значи во ова видео барам 10 лайкови ако сакате да продолжиме со Brawl Stars. Ова го кажувам затоа што ако видеото не помина 10 лайкови, нема да снимам Brawl Stars и тоа значи дека не сакате толку многу да снимам Brawl Stars. А например ако кажам 20 лайкови за некој скетч видео, мислам дека тоа видео одма ќе помина 20 лайкови затоа што повеќе сакате скетчеви. И да, следната недела, добро, не знам баш дали следната недела, но за брзо време ќе има еден нов скетч, значи мислам дека ќе биде многу интересен. No, God! No, God, please, no! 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 Така да оставите субскрайб и лайк. И дачки, јас сме сега во Brawl Stars. Се надевам дека убаво ме гледате. Затоа што нешто имав проблем да го наместам звукот, но не е тоа важно. И сега ќе ви покажам кои браулери ги имам. Значи, ја имам Спайк, Макс, Фрэнк, Дерил, Пенни, Ел Примо, Барли, Поко, Роса, Шелли, Нита, Колд, Бул, Джеси, Брок, Дайнамайк и Бо. Да, иначе Спайк е легендар, как што знаете, и той ми е най-новият браулер, што би имам добиено, така да сега с онаго ке изиграеме неколку партии и мислам дека трябва да имаме во Brawl Ball, затоа што ми е тоа, може би, най-умилената игра. Е, сега вака. Иначе, ако се прашувате зашто вака чудно го држам телефонот, тоа е затоа што микрофонот ми е таму кај тука, што треба да го држам, но не е важно сега ќе му убијат или тоа. Оке, сега треба малце по-сериозно да играм затоа што не треба да изгубиме. Се надевам не е прегласно. Оке, каде е топта? Иј, че не дадат голот. Добро, ја мислам дека ова беше автогол, но не е важно. Да видиме, не го промашива. Иначе многу се не лошо оваа игра, затоа што не одамна почнав пак да ја играм. И да, ете тоа е. Ок, избега или може би ќе губим. Удобро, еден убив. И за малце ќе убив и Фрэнк. И 1-0 е за нив. И ако изгубим ова партија, не знам шо ќе правам за тоа, шо одавна немам убаво некоја брзо победена некоја партија. А се овака. А добро, може ли без се да промашам? Ај, нема врска. Ви оставите лайк ако сакате да продолжам со Brawl Stars. Затоа шо гледам дека играта пак се врачи како во популярност. Не е сега толку популярна како порано, но ето тоа е. Мене ми е интересна. Имаме уште 55 секунди и ако за 55 секунди не даеме, барам еден гол, ќе изгубиме. И тоа е, ето, мислам дека оваа партија ќе изгубиме. Но и да, еве. Па добро, може ли пак автогол? Не знам дали е нешто до мене или вие, не знам кој е вие, лега, како и да се вика, автогол два пати не дай. Значи, ајде, немам врска. Само да видам тука што имам. А да, сега пред малце кога се спремав, отворив еден мегабокс и ништо не добив. И следниот мегабокс е... Уј, добро, имам уште ајле. Добро, значи ето, ајде, одиме уште неколку, но сега ќе го смениме во... Еве, може со Макс, затоа што ми е тоа еден од по-омилените браулери. И да. Одиме, let's go, ајде, како вика. И сега ќе почнат да нападјат. И опа, добро, ајде, подај се, ајде, оди ти на гола. Браво, ето 1-0 одма. Значи, ова мислам да ќе биде добра партија, затоа шо одма дадохме гол.
i mislim da kad su Max po-dobro mi ode, nema vrska što Spike je legendary, znači jete mene po-lošo mi ode su Spike. Može i to je zato što su skoro gledam dobijeno, pa... Dobro, ajde. Ajde, nema vrska 1-1. Mislim da ga ki pobedime, ako si tu valo igrajme. Ajde, ajde se, go! Ok, to je 2-1. I ja sam star player, to je odlično. Dobitam sega. Ok, jedna pobedena, jedna izgubena partija u ovo video. Samo malce da vidim tuka. Uuu, ok, super, imam je, znači, ako pobedam ušte dve partije vo Brawl Ball, dobivam 100 ovakve gaksovi gagi zaboraviv. To je najvažno, i tokens, da, tokens se vika, tako je. I ajde, će izigram ušte 2-3 partije, zato što ne se toliko dolgi partijeta i nećem videoto da bide prekratko, barem 10 minuti. I sve ga odime. Ok, super je što Frank ne može toliko daleko da ubiva, tj. Ne može toliko daleko da mava su čekima, kako da kažem. Ok, da li ovo će biti u 7 gol? I ajde, ajde. Ok, a sega tu je problem zato što cijel tim je na gogot i neko im ne gleda, to je super. Ok, ne znam kaj pukam. O, ne. Aj, boću biti gol. Tako, 1-0. Mislim da kava partija pak je izgubime, a može i ne. Zato što imamo ušte vreme. Ok, znači sve tuk se dvajca. Ne. Begam, ajde. A tu će biti problem. Da, tako je si mislila za to što iskoriste kako se vikaš na super power, ne znam. I nema vrska, mislim gledate već, ne znam što li kažu. Ajde, svega imam, nema šanse za gol. Mislim da kao i ova je izgubena partija. Op, može i ne. A može i je. E pa sada tu kao već smo u problem, zato što 100% gubim. Tako je. Ok, eto, priznavam malce lošo igreme. Tako da to je. Ok, čekaj se onda vidim. Da, evo, ajde Daryl sega ili ne Daryl. Ne znam. Da li da odam su Daryl ili su Frank? Ajde su Daryl zato što Frank mi je neko po težog za igrenje, ne znam, po sporo udara. I to je malce problem Kainova, inače super napad imam. Ok, odim. Pa zašto se ja prv moram da umrem, to ne mi je jasno. Zato što sam sigurno najslab. I on me nije zamata obok, da? Ajde, barem jedan gol. Ajde. Ne, pa zašto možem da zemam topkota i da odam na golot. No, ajde. Znači, ne znam u ovom videu da li će napravime vtora pobjeda. I ne znam da li je kriv moj tim ili gas. Dobro, priznam, ja sam malce lošo igram, no, pak. Mislim, imam mnogo bava šansa za gol i napravio golema greška. Thank you.
Окей, приема е от наша и то е голема предност, колко шо знам, за тоа шо има и сега тук се трудица пак, няма шанса. Не знам защо ова имало да ме гола, това можеш да ни даде гола, но ето среча е за нас. И така е гол. Окей, 1-0. Е, сега мораме да победиме. Затоа шо барам две победи гола. Барам две победи. Добро, защо можеше... Буквално отличен гол можем да даваме на ето. Тоа е Елпримо грешка я шут на топката. Айде сега, Елпримо не прави грешки. Не, не кай мене, бри. Па мене ми ја подава, а гледа дека мене ме убива. Значи, ете, тоа е. Ова е 100% изгубена. Да. Готово, нема ни зашто да играеме. Така да, ете, ништо. Ова видео изгледа само една победа, само да видам. Да. Удобро имам со спайк нещо. Но мислам дека ова видео тук ќе завршам. Се надам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, оставте лайк и напишете ми во коментарите дали сакате да продолжам со Brawl Stars. А ние се гледаме последното видео. Поздрав!